Слободен е протокот на бегалци кон Македонија. Од утрово околу 11 часот повторно е пуштен преминот на македонско-грчката граница кај Каменот 59. Најмалку 200 бегалци досега влегоа во транзитниот центар Винојуг, а патот кон север го продолжија и околу 300 луѓе кои два дена беа заглавени во Гевгелија. Од Центарот за управување со кризи велат дека МВР ги известила за одлуката да се пропуштаат бегалците во координација со останатите земји низ кои се одвива транзитот. We arrived here, everything okay. We still wait to train coming, but no train. It's very cold here. Yes. Very, very bad weather, you know. На граничниот премин кај Каменот 59 и денеска е мирно. Бегалците кои пристигаат до Идомени најпрво се згрижуваат во прифатниот камп на грчка страна, а потоа во групи се пропуштаат кон Гевгелија. МВР вели дека бегалците кои доаѓаат од Грција во своите потврди треба да ја имаат наведено земјата која е нивна крајна дестинација. Поради дефект на железничката пруга во Словенија, која е дел од меѓународната железничка линија, повеќе од 20 часа беше запрен транзитот на бегалци низ Македонија и земјите од Балканската рута. Вчера полицијата не издаде ниту една потврда.